Добро вечер. Ова е новото издание за македонските работи. Денес имам гостинка. Таа доаѓа од театарот за деца и младинци по професија костимограф. Тоа е мојата гостинка Љубица Велкова. Љубица, добро вечер. Добро вечер. Благодарам на поканата. Денеска имаме убав повод за разговор. Тоа е неодамнешната изложба за семејството Малахови, руски емигранти кои потекнуваат од крајниот север на големата тогашна царска Русија после Советски сојуз. Меѓутоа, многу е интересно што тие луѓе, гледам и во самата најава, избрале еден живот на Робинзон Крусо во еден предел на Македонија кој што мислам дека и во денешно време не е толку посетен и не е толку познат, а тоа е поречието, оној предел меѓу Самоков и Македонски Брод. Сум имала прилика да го посетам тој предел, навистина прекрасна природа, преубави пејсажи, чиста природа и многу можности за развивање на стопанство и соодветни стопански гранки. Меѓутоа, ова семејство, вие заедно со останатите колешки, да им ги спомнеме и имињата, Јасмина Дамјановска, Ленина Жила и Јасминка Намичева, создадовте едно огромно дело, тоа е изложбата која е и во фотографии, но и во наратив, кој што фактички представува една химна, според моето исчитување на целиот каталог, на човечката упорност, на човечкиот напор, на човечкото воспитување, на човечкото образование, и сето сите нас што не прави луѓе и поразлични од целиот жив свет, а тоа е упорноста да се создаде наспроти тешкотиите. Како почна сета таа работа, Љубица? Си почна од мојот интерес за Светлана Малахова, која со тие малку податоци кои располагавме тука во нашиве услови, тоа беа монографските изданија на Драмски театар, и во историјата на театарот во Македонија, напишана од Ристо Стефановски во делот од партизанскиот до младинско-детскиот театар, каде што ја спомнува како основоположник на куклената сцена, и во една мала книгичка на исто театрологот Иван Ивановски, каде што посочува дека на таа уметница не е дадено должното внимание. Само додека одиме ние со разговорот, јас можам да ја замолам режијата да ги пушти фотографиите кои што ги исцрпивме од каталогот, ете да имаме една илустрација на нашиот разговор. Продолжете. Причината за побарам Светлана Малахова беше бидејќи во тој период јас работев се спремав за една публикација наменета за училишни деца, се вика Светот на кукларството, во која што сакав преку историјата на кукларството, односно преку куклите и куклените представи кои што се наоѓаат на листата на УНЕСКО, да им ја доловам куклената техника, видовите на куклена техника, така преку еден интересен начин децата да не се замаруваат со технички податоци, туку чисто онака историски факти. Во тоа истражување се замислив да видам што се случува со македонската куклена сцена и седе каде што отворив се сретнуваше името на Светлана Малахова. Потаму се јавив на моите 300 работнички, зашто на нив? Затоа што Ленина Жила и Јасмина Дамјановска во 2018 и 2017 година имаат подготвена изложба за руските емигранти во Македонија во периодот од 1920 до 1940. Додека Јасминка Намичева направи изложба за руските архитекти во Скопје во 2021 година. Меѓутоа, името на Светлана Малахова не беше во нивниот регистар на имиња, на руските имиња. И почнавме да трагаме. Знаевме за името на Марија Малахова, меѓутоа не знаевме дали имаат некаква родбинска врска меѓу себе. Јас забележав дека вие
имате во каталогот баш и тоа назначено дека од многу штури информации веќе доаѓате до еден огромен фонд на информации, па забележав дека сте формирале веќе има и посебен фонд во државниот архив. Да. Меѓутоа кога ги споите Светлана и Марија, понатаму ја ширите и приказната. Така е. Откако почнавме да истражуваме по македонските институции, односно она што може да се најде во електронска форма, дојдовме до името на Александар Малахов, односно прво забележен како Лј Малахов, па потоа направивме меѓутоа во делот на географијата и геологијата, па преку институтот, па катедрата за географија се докажа дека всушност е грешка, се работи за Александар Малахов. И кој што е навистина многу значаен. Да, тој е геолог, тој е сопруг всушност на Светлана Малахова. И веќе беше јасно и кога се побара под името на Александар Малахов, се пронајдоа неговите мемуари. Тогаш се отвори едно море на информации. Се запознавме со едно фантастично семејство за кое се работеше за 5 члена од тоа семејство, односно тројца синови, тројца браќа и 2 нивни сопруги и нивните родители и чичко. Колку што се сеќавам, поголемиот дел на информации за оваа сага ги добивате од мемуарите на Александар. Да. Како воопшто се дојдените првично во пределот на поречието? Александар и Светлана ќе се сретнат во Прага, каде што и двајцата се школуваат. Тоа е еден интересен момент во историјата на Чехословачка, бидејќи таа најголемиот дел на руските емигранти ќе се најдат тука во Чехословачка. И под покровителство на тогашниот председател Томаш Масарик се отвараат образовни центри во Русија, и гимназии и универзитети. Токму на едно од тие со целта е да се образува руската младина и како таква образовани интелектуалци да се вратат во Русија како опозиција. Тоа не се оние белогвардејци? Не. Ова семејство се чисто економски емигранти. Да. Дури и она социјалдемократска идеологија прилично им е блиска, бидејќи гледаме како го постројуваат својот живот во овој македонски предел што го спомнуваме. Значи, во периодот таму се запознаваат, таму ќе се венчаат и меѓутоа како млад брачен пар ги зафаќа и големата депресија, која што многу ќе се осети во Чехословачка и тие немаат постојана работа и немаат средства за екзистенција, а веќе во Македонија, во поречие се наоѓаат на Александар мајката и таткото и неговиот чичко. Гледам дека веќе одете сликите на таа фотографија, тие се Александар и Светлана во Прага, предпоставувам. Да. И она што го забележале во македонскиот предел. Само во пристигнувањето е. Да. Само ќе направам едно отклонување, ќе се надоврзиме на почнатата тема. Во долниот лев агол гледам тројца партизани, тоа се двајцата браќа и синот, мислам дека беше Алексеј, предпоставувам во средината. Да, мислам дека е Алексеј, да. Алексеј, син на Георги. Моштво на фотографија се значи. Да, тие ќе се вклучат во, значи 1935 година пристигнуваат во Македонија. Да. Се населуваат во Поречие, каде што се веќе, значи неговиот татко и мајка и чичко, таму градат живеалишта и таму создаваат производство, организираат производство на сува дестилација од дрво, од борово дрво. И од тоа живеат, произведуваат терпентин и катран и деривати на таа смола која што ја добиваат и од тоа екзистираат. Тука ќе им се приклучи, а веќе во Македонија се наоѓа и другиот брат Вјечислав, а наредната година ќе им се приклучи третиот Ѓорги. Во 1939 година Марија Малахова доаѓа, сопругата на, односно
во тој момент невенчаната сопруга со која што има дете, Алексеј, доаѓаат после навлегувањето на германците во Полска, таа се плаши за животот на своето дете и за себе и за сопствениот живот и доаѓаат кај таткото, односно кај Ѓорги и тие се населуваат во Порече. Јас забележав низ сликите кои што беа на изложбата, дека дури и родителите на овие тројца браќа живеат таму, го одржуваат својот бит, начинот на живење, подготовка на чај и сето она што го носат како култура од својата родна земја, го спроведуваат во овој македонски предел, па и таа сува дестилација, која што е добар занает во тој предел, па дури и обидот да ги подучат селаните како тоа треба да се подготвува и да се прави. Кој ги пречекува нив првично кога доаѓаат во Поречието? Мислам дека се работеше за еден свештеник од руско потекло. Тука е веќе дојден нивниот чичко Роман. Роман Егорович. Тој е брат на Александар. И се тука имаме совпаѓање, таткото и синот се викаат Александар. Тој веќе се наоѓа тука. И тој веќе е основал, направил своја така наречена фабрика и тие доаѓаат, ја продолжуваат работата. Меѓутоа, интересно е што Александар во своите мемуари забележува се, апсолутно, не само тоа што им се случува во семејството, туку и околу лично за нив, забележува се што може од флора, фауна, обичаи, архитектура, навистина еден голем извор на податоци кои е бесценет и кои што треба се уште да се испитува, да се истражува. Јас ги одбрав овие геолошките карти на Александар, кои што ги има направено и мислам дека се уште се користат во Македонија. Значи, покрај што имаат тежок секојдневен живот, значи се борат за екзистенција, сите нешто работат. Александар прави карти, геолошки карти на Македонија. Тој веднаш мал период ќе живее во Порече, веќе добива понуда за да работи како геолог и на почетокот е ангажиран во Катланово на Ископ. Многу интересни податоци дава за рудниците во Македонија. Тие таму во тој период се под концесија, па кој ги држи, многу интересни информации. Па ги забележува и првите германски туристи што ќе дојдат во наводници, туристи што ќе дојдат по планините на Македонија. Забележува што се случува со рудниците пред нивното доаѓање на германската војска и за време на војната. Тој покрај својата примарна вокација да биде геолог, тој изработува и за тектонското земјиште во тој предел, колку што забележав. И е интересен со тоа што има напишано мемуари кои што се во 8 книги, а од тие 8 книги 5 се посветени на животот во Македонија. Тоа го има напишано Ѓорги. Ѓорги. А ова беше со трудот кој што го има Александар. Мислата малку ми забега, сакав да кажам. Многу податоци има. Дека Александар е активен и во народно-ослободителната борба, но од Асном е нешто задолжен. Зашто е задолжен? Задолжен е да испита, да согледа состојбата на геолошките состојби во Македонија. Тоа ќе добие како основна задача од самиот президиум и од председателот. Така, тој е значи еден од референтите на Асном за стопанските можности на Македонија. Тој е еден и од предавачите на факултетот возобновениот, меѓу првите колку што забележав во каталогот дека тој е основач на геолошкиот институт, еден од првите вработени, потоа ќе стане директор на геолошкиот, ангажиран е како професор на шумарскиот и на земјоделскиот факултет, на катедрата за географија
Во тој период има и географија и етнологија поврзани предмети, катедри. Ангажиране во својата област, во својата професија. Што станува сега со Георги, пред да одиме на нивните сопруги? Георги доаѓа 49 и до 1939 и до 45 живее во Порече. Тој таму создава, ги унапредува со негови изуми, да речеме, технологијата на добивање на катрања унапредува. Забележав дека е технолог хемичар. Да, и прави една своја фабрика. Живее со синот и со Марија, како што напоменав, и следејќи ја Марија, и тој почнува да прави етнографски фотографии, да следи, да го евидентира што прави населението, какви се обичаите, така. И тој има напишано 8 книги, од кои што 5 се посветени на Македонија и на Поречие. Дали добро разбрав дека се уште не сте нашли заинтересирана државна институција која што би ги обработила и би ги отпечатила овие книги, кои што се од непроценливо значење за македонската држава и во однос на културата, битот, обичаите, но и во однос на стопанските можности на оваа држава. Мислам дека тоа ќе биде следниот чекор. Да. Интересно е што тој покрај тоа што го забележал и историјата на Македонија ја напишал, значи да собирал и гатанки умотворби од локалното население, па ги запишувал, кој му ги кажал, во колку часот, од кое село е. Тоа е многу интересен податок, нешто како Крста Месирков. Еве нашиот разговор. Марко Цепенков, извинете. Нашиот разговор нека биде поттикнување на сите оние државни институции од сферата на културата, образованието, да се потрудат овој материјал да биде обработен, отпечатен и достапен за пошироката читателска публика, но и за сите стручни лица, бидејќи како што спомнавме веќе и двајцата браќа со своите пишани мемоари оставаат многу богат материјал кој што мислам дека ние и треба да ги користиме, бидејќи она што представува стопанска база за Македонија, се уште е тоа актуелно што е кај нив напишано. Останува еден интересен податок за нивниот трет брат Вјачеслав. Мене многу ми остави впечаток делот, бидејќи и тој е вклучен во она фотографирање на деновите после ослободувањето. Па видов делови од поранешно Ѓорче Петров. Да, Ханриево. Да. Тој е механичар, меѓутоа голем стручно образован и како таков тој во Народно-ослободителната војска бил ангажиран за поправка на оружјето. А потоа собарање да биде ослободен за да може да се вклучи во обновата на самата фабрика во Хандриево, денешно Ѓорче Петров. Да. И каде што се и првите партизански акции превземени 41-та година. Така. После заминувањето на германската војска, тие тоа се го уништиле и може да се видат на изложбата во каква состојба тоа се го оставиле. Да, тоа е посведочено. Имаме делови од фабриката, железниот мост, исто така. Да, беше интересно тоа додека ја разгледавме во дневниот печат во старите Нови Македонии, колку напор направил народот, колку жртва во студ, деноноќно се работело да се поправи железничката пруга, токму тој железниот мост. Таму имаше и фотографии на луѓе кои што работеле во нивната обнова. Навистина за секоја чест. Ова е непроценливо богатство и сега се упатуваме кон животните биографии на Светлана и на Марија. Забележав дека и двете потекнуваат од навистина многу интересни семејства, кои што едната потекнува од интелектуално
таткото Да. е педагог, мајката лекар, а Марија потекнува од навистина поприлично богато индустријско семејство. Да, Марија Шпис Малахова беше навистина енигма. За нас и беше многу тешко да се најде. Се додека не го најдовме интервјуто што го дава незиниот сопруг на 99 годишна возраст, каде што за Радио Слобода, руска радио програма, каде што во еден дел ја спомнува својата сопруга. Кажува Марија Рудолфова Шпис. Тогаш се отворија вратите, можеше да се побара за незе. Второ пречка беше што таа во еден период, по пораниот период, го користи уметничкото име Мисија, односно тоа незе е надимак, рускиот надимак на Марија. Инаку потекнува, таа е дете од брак од две најбогати германски фамилии во Москва, семејството Вогау и семејството Шпис. Тие се предприемачи, трговци. Вогау, семејството Вогау се занимава со трговија на тутун и на чај, а семејството Шпис се занимава со волна и трговија на текстил. Секако доста богати во денешни услови, тие би биле милиардери. Апсолутно, дури на самата изложба се гледа каков е нивниот живот пред да се случи нивното протерување од Советскиот сојуз. Имаат можности за образование, забележав таму дека имаат и домашно воспитување тие деца, кога се многу мали, Марија и двајцата браќа, но исто така тие кога заминуваат, најпрвин во Прага заминуваат или во Минхен? Не во Германија. Во Германија заминуваат откако ќе се протерани. Да, во самото семејство се негуваат двете култури, и руската и германската. Се зборува на двата јазика. Незината мајка всушност е русинка, посвоена во семејството Вогау, во германското семејство. Меѓутоа, тоа не прави разлика, таа со еднаква љубов ги учи, ги воспитува децата за германската култура и за руската. Марија е навистина многу талентирана, тоа се гледа и од незините детски цртежи. И има едно навистина необично животно мото, мислам за таа возраст, слобода, природа и уметност. Да, и до тоа кредо ќе се држи целиот свој живот. Ќе го избира по тешкиот пат, меѓутоа од таа нејзина мисла не отстапува. Секогаш таа е во тие услови е еден бунтовен дух. Значи се решава да го роди детето, го остава во Виена, професионално, уметнички се надоградува низ Европа, значи има изложби, во Париз се дошколува, зима часови по цртање, добива во еден период, добива и писмо од познатиот реалист, сликар, уметник Илија Репин, дека односно мотивационо писмо кое што ја пофалува и таа смета дека треба да се посвети повеќе, така да Алексеј Растен на имотот на мајка и во Виена. Незиниот фотоапарат е постојано со незе. Да, интересно е што во овој случај имаме два апарата, едниот од Александар Малахов и едниот од Марија. И гледаме две различни верзии на исти настани, на исти предели, меѓутоа секој со како си го гледал со својот. Така. Исто така со мемоарите. И двајцата браќа кои пишуваат мемоари, меѓутоа тие се надополнуваат, не се преклопуваат. Така е. Забележав дека Марија е многу значајна за развивање на етнолошката наука кај нас. Таа е еден од првите забележители или илустратори, цртачи.
има во каталогот еден голем број на страници, каде што со незиното дело се овековечени на вистина голем број на носии, посебни делови, поприлично значајно и се гледа дека таа е доста внесена во таа работа. Да, па тоа е тоа кредото, природата. Не само што ги забележува, започнува значи во етнолошкиот музеј, во оделот за цртање, морало секој предмет што ќе влезе во музеот да добие своја лична карта. Значи требало да се нацрта во боја, бидејќи тогаш и немало фотоапарати во боја, да се опише а подоцна да се фотографира. Токму задачата на Марија била тоа да го забележи и Музеот на Македонија располага со над 250 нејзини цртежи, кои сега се во врска со нашиот проект. За прв пат беа извадени од музеот и беа скенирани. Меѓутоа не се забележуваат само народните облеки и носи, туку се забележуваат и се цртаат на лице место, се цртаат и предмети и архитектура. Така да јас се изненадив колку има нејзини цртежи од македонската архитектура. Так. Дури некои облици, некои стилови на куќи, живеалишта, не сум ги видела за прв пат. Сега ги гледам и тоа во иднина, скоро иднина, може и сега тоа можеме само преку незините цртежи да видиме како тоа изгледа. Така, и кога ќе се споредат во моментов, фактички тешко човек може да разлачи кој дел е нацртан или дали е... Фантастично, па да, има од незините колеги ќе добие како едно писмо со кое што таа како препорака од колегите од музеот, заедно со албумот, ќе конкурира, откако ќе замине во 1965 ќе од Македонија, ќе оди во Талин, во Естонија, и таму ќе конкурира за национален уметник. Токму во тоа писмо, незините колеги напишале дека не е возможно да тоа да биде цртала така да дури не може да се замисли дека може тоа да го нацрта човечка рака. Знам од вашите колеги дека допрва нејзините негативи треба да бидат представени во Москва и на некој начин е повторно откриена. Да. Да се вратиме сега на Светлана. Светлана изработува, таа е вешта со своите раце, копаничари, резба. Таа има завршено школа за применета уметност во Прага, во Жишков, тоа е сега дел од Прага, и токму во резба, фактички скулптура во дрво. Таму завршува тоа школувањето, образованието го завршува средното во 1930 година, во 33-та завршува применетата уметност и веќе на самиот почеток на 30-тите години таа почнува да изработува кукли за прашките театри. Интересно што во Чехословачка кукларството е многу застапено, и уште во 19-тиот век има еден лик кој се вика Матеј Копицки, се е значаен како лик затоа што преку кукларството агитирал за користење на употребата на чешки јазик. Зашто? Затоа што на Чехословачка иследела германизација. Јас сметам дека е сосема во право на што го констатирате, дека таа е основоположник на македонската куклена драма, така може тоа или куклен театар да го наречеме, соработува со нашиот Петре Парличко. Да. Во едно интервју Ристо Стефановски ќе спомене дека таа се обидувала, ете тоа ни останува сега, има многу дупки што треба да се истражат уште, дека се обидувала уште пред војната да оснива куклена сцена.
незините искуства во Прага се многу драгоцени. Таа е увидела која е потребата и кои се можностите на куклениот театар. И бидејќи се не располагаме со документација како дошла во театарот, во Македонскиот народен театар, меѓутоа на 21 април 1946 година под нејзино раководство се оснива како раководител на куклената секција при МНТ. На 21 април 1946 ќе се одржи премиерната изведба на куклената представа Силјан Штрков. Таа тука ги прави куклите, ги учи актерите да анимираат, ја прави сценографијата, дури е режисер на првата представа. Петре Прличко во таа представа е драматург, а во следните 4 представи, од вкупните 5 колку што ќе ги постави Светлана Малахова, режисерката палка ја презема Петре Прличко, а таа ги работи куклите и понекогаш сценографијата. Во една представа се појавува како сценограф познатиот костимограф, карикатурист, сценограф Василije Поповиќ Цицо. А мене ми остави впечаток, еве куклата ја гледам дека сега ја имаме прикажано, дека е прогласена за авангардна. Да. Ова е фактички нејзин труд, дипломски труд, и таа кукла ќе заврши како авангардна, ќе заврши во една јувелирска продавница, кај некој мултимилионер во Прага, и навистина многу интересна како форма, како уметнички израз. Навистина е едно уметничко дело, па и во ова наше современо живење. Јас ја доживувам навистина прилично авангардно. Фактички, мислам дека ние многу малку знаеме за луѓето кои што придонеле за развојот на повоената македонска држава, особено во делот на културата преку овие две дами, но секако и преку двајцата браќа Александар и Георги, кои што пак внесуваат своји знаења и во областа она што е споредно за нив, етнолошките моменти, но исто така и за географските, геолошките и металургијата. Мислам дека Александар добива и степен на доктор на науки врз основа на трудот. За посветен на Ватарска Македонија, за геолошките, тектонските и металургијата, мислам, да, беше поврзана, и таа неговиот труд во 2 тома е останат неотпечатен. Имало обид во 70-тите години, го понудил на тогашната геолошки завод да се објави, меѓутоа немало средства и така е останат само во ракопис. Ево уште еден повик наш за тоа големо, значајно дело, кое што сепак има многу податоци, и ако сакаме да развиваме стопанска дејност, ние сепак треба да го знаеме историјатот и на тие значајни стопански гранки, особено геологијата, рудното богатство и секако металургијата. Ајде да оној што беше изумител, што изуми еден од браќата, па нешто по негово име е крстено во Чешка, мислам. Да, тој поврзано е со руда, со минерал, самиот минерал се вика Александар и рудникот се вика Александар. Тоа се случува откако ќе си заминат од Македонија, тие заминуваат во 1949 година. Во мемуарите Александар наведува една собраќајна, една случка во која што се случува една собраќајна незгода, која ја карактеризира како обид за елиминација. Да. И меѓутоа и самиот наведува дека таму веќе се слушаат некои гласини дека имаат намера да го апсат, и така пред да се случи тоа, тој дава оставка на раководното место, и исто така и Светлана бара по нејзино барање да ја ослободат од работната позиција раководител на куклената секција во МНТ, и заминуваат за
од тука заминуваат за Чекословачка. И таму почнуваат исто така да творат и да работат. Преку еден жив сведок, историчар, дознавме дека таа повторно работела кукли за театри, не била вработена во театар, а Александар се вклучува активно да работи во геологијата. Така, како што спомнавме, по негова заслуга, мислам, според неговиот труд, да носат и рудник и руда носат негово име. Во сета оваа работа забележав дека по приличен број на институции сте консултирале фондовите на Државниот архив на Македонија, Музеот на Република Македонија, Музеј на град Скопје, колку што се сеќавам. Да, во архивот ги притржувавме дневните списанија. Да, и таму имаше и фондови од Шумарскиот, од институт, имаше точно обврзано со неговата работа, од катедрата за географија, институтот, геологијата, така, да, имаше за Александар, имаше. Меѓутоа, за останатите немаше ништо. Дури за Светлана, освен објавите за представите, немаше ништо. А во музеј на град Скопје се чуваат минијатури, оние предмалку што ги спомнав, мали слики кои што ги забележуваат во личната карта на дадените предмети и облека, а во музеј на Македонија се наоѓаат над 250 цртежи на Марија Малахова. За жал, во драмски театар. А зошто драмски? Затоа што од куклениот театар по неколку трансформации на името, а и на содржината на самата театарска продукција, во 1965 година куклениот театар, односно се вика Младинско-детски драмски театар, ќе стане драмски театар. И тие токму драмски театар 21 април го чествува како ден на својот почеток. За жал, во драмски театар не е останато ништо од кукла. Нема никаква пишана граѓа во врска со куклената сцена. Забележав дека имате материјали и од Војводина, да, и од рускиот Александар, Солжицин, таму. Тоа се однесува, значи, на руските емигранти или... Да, тоа е музеј на руските емигранти. И тој функционира како архив, како истражувачки центар, како изложбен простор, дури имаат и свој простори односно како хотел. Еден цел центар истражувачки. Во тој истражувачки центар беше дониран самиот Ѓорги Малахов, ја донирал целата своја лична архитектура, архива. Да. Така и ги знаеме оние книги дека постојат. Да, тие се наоѓаат таму. Да, забележав дека имаат доста делови кои што се однесуваат покрај етнографски податоци, историја на македонските словени, историја на поречието и сето тоа. Така што, ете, јас посакувам нашите државни институции да ја видат вредноста на овие мемуари. Фактички, од сите овие личности кои што ги спомнавме, и од Александар, целата таа негова творечка дејност која што има како пишано дело, исто така од Георги, од Светлана, од Марија и секако од братот Вјачислав, кој што ни оставил податоци за обновата на Македонија. На крајов од емисијата, кој е кредото, кој е главната порака на оваа изложба? Една латинска поговорка, гледам дека ви е стожерна. Да, тешкотиите ќе поминат, доброто ќе исчезнат, доброто дело ќе остане. Знаете, ова мене ме мотивираше во ова наше современо живење,
кога доминира површноста, Така. вие изнесувате на виделина како треба да се однесуваат луѓето Така. во општественото па и економското живење, а тоа е вложувањето на трудот, Така. само жртвата и сето она што представува интимно образование и воспитување да се вложи во едно општо добро. Јас само на крајов да прашам, дали изложбата од Скопје ќе биде прикажана и во некои од другите градови? Изложбата трае сега до 5 ноември, веќе на 6 патува за Македонски Брод, затоа што нели таму е поречието. Ќе биде интересно сегашните жители на Поречие да видат како живееле нивните предци, можеби некој ќе си препознае на фотографите некој свој од предците. Точно, видов на фотографиите имињата на човекот што го води магарето, човекот што помага околу казаните, имињата им се спомнуваат Ристо, Лилјана, млад брачен пар. Да. И во преговори сме и за Берово таму е фабриката. Таму е фабриката на Ѓорги, тој таму ќе живее до 1958 година, кога е приморан да ја напушти Македонија. Па има идеи, има можности, ќе видиме, во преговори сме и за во другите градови. На крајов од емисијата јас само сакам да ви честитам за вложениот труд на сите 4 колешки, уште еднаш да ги спомнам: Јасминка Дамјановска, Љубица Велкова, Ленина Жила, Јасминка Намичева, и да ви посакам и понатамошни успеси во истражувањето, бидејќи како што спомнавте од една многу мала информација што ја баравте, настана ова капитално дело. И уште еднаш до моите гледачи, односно до гледачите на оваа емисија, дека оној материјал кој што го имаме во каталогот, а се однесува на етнолошките податоци кои што овдека ќе ни се понудени, дека ќе го обработиме со еден од стручните лица кои што добро ја познаваат таа материја, што значи ние уште еднаш ќе се навратиме на ова значајно дело. За сите нас, ете, во ова наше современо живење, да упатиме една многу убава мисла од овдека, дека и покрај тешкотиите, со вложувањето на трудот, сепак ќе останат добрите дела и со творештво. За творештво. Мислам дека тоа е и единствениот спас за нашево современо живење, бидејќи имаме современи предизвици, меѓутоа знам дека од една од колешките, баш Лина ми искоментира, и покрај сите предизвици мене ме теши ова прекрасно дело кое што го создавме. Да, тоа е пример. Љубица, ви благодарам многу за учеството. Нека се множат успесите. Драги гледачи, овде ја завршуваме денешната емисија. До следната емисија, секој добро и добра ноќ.